Добар ден, денеска од Советот на град Скопје побарав, Советот изгласа одлуки со кои што се поништува претходната одлука за избор, меѓутоа и се поништува целата постапка за избор на концесионер на депонијата Дрисла, со што после 8 години правни игри, правни шпекулации, правни перипетии, да речам, на еден начин го извадивме, односно успеавме градот Скопје да го извадиме од тие лабиринти и конечно да исчистиме состојбата со претходно водената сериозно контраверзна постапка за избор на концесионер во Дрисла, со што Дрисла се враќа повторно во системот на град Скопје како јавно претпријатие кое што ќе треба да го реституираме, да го основаме со нов управен одбор, со нов менаџмент, а се со цел да воспоставиме целосна контрола и врз Дрисла, меѓутоа да можеме да креираме нови комунални политики во нашиот град, бидејќи за жал во изминативе 8 години градот немаше соодветен партнер во Дрисла и очекувам дека после ова ќе може да зборуваме за едно сосема поинаков начин и на функционирање на Дрисла, меѓутоа и сосема поинаков начин на креирање на комуналната политика во нашиот град.